ВМРО ДПМН да го поднесе предлог законот за амнистија за учесниците во настаните од 27 април. Опозицијата ја повека власта да учествува со браниската расправа, бидејќи целта била национално помирување и враќање на нормалните текови во државата. Сада само со своето делување на вистина внесува раздор, а не помирување во македонската македонското национално ткиво. Предлог законот на ВМРО ДПМН да обезбедува правда за сите, вистинско национално помирување, наместо селективност поделби во обштеството кое ги нуди СДСМ. Во предлог законот за амнистија е објаснати и постапката на истиот низ како и упатство за спроведување од страна на Министерството за правда. Со членот 1 се определуваат лицата кои се ослободуваат од кривично гонење, за кои се запираат поведените кривични постапки и целосно се ослободуваат од издржување на казната затвор. А со ставот 2 се определува бришење на осудата и укинување на правната последица на осудата, заклучно со денот на влегување на сила на овој закон. Од СРСМ пак за ваквиот предлог закон вела дека нема да дозволила брутален упад во правосудството, прифаќајќи го законот за амнистија. Ваквиот начин на поствесту од кога се се случува да се наметнуваат вакви решенија апсолутно го дерогираат целиот правен систем. Од опозицијата уште го повторија ставот на партијата дека учесниците на настаните на 27 април не се терористи.